На вчерашната пресконференција, градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски упати апел до жителите на општина Велес за совесно однесување и зачувување на животната средина, но и за поставената урбана опрема на рекреативниот центар Езеро Младост. Сите жители на општина Велес треба да имаат наум дека се што градиме, секој проект, секоја улица, секој водоводен систем, секоја патека, се правиме со парите на граѓаните, со нашиот граѓански буџет. Затоа, многу е нелогична и безсмислена практиката да се уништува се што е изградено. Со наједноставен пример, тоа е како дома да изградите или да уредите нов простор, веднаш потоа да го искршите и отпадот да го фрлите на улица. Нема никаква логика. Сликите на паркирани автомобили на пешачката патека на Езеро Младост, која се уште не е завршена, се срам не само за секој граѓанин на Велес, туку и за сите граѓани во државата, пред се за меѓународната заедница. Коцевски дополни: затоа апелирам до секој поединец да го чуваме она што е наше, да се грижиме за урбаната инфраструктура и опрема, да останеме свесни дека сите ние поединечно треба да дадеме одговор на прашањето дали нашите деца ќе живеат во убав и уреден град или пак уништен град. Почитувани сограѓанки и сограѓани, Велес во суштина сте вие, граѓанките и граѓаните. Како што помогнавте да создадеме нов живот, нова шума на Езеро Младост, ве молам помогнете сите заедно да придонесеме и да го сочуваме она што макотрпно и секојдневно го создаваме. Затоа апелирам да не се паркираат возилата на пешачката патека и на јавни површини каде паркирање не е дозволено, да се уништува урбаната опрема и совесно да се однесуваме кон животната средина. Градоначалникот ги замоли граѓаните, ако се сведок на уништување на имотот кој им припаѓа на сите граѓани или непрописно фрлање на отпад, веднаш да го пријават тоа кај надлежните органи или пак да го објават на социјалните мрежи. Ликот на Велес зависи од сите нас. Да не го уништуваме она што е добро и убаво и корисно за сите граѓанки и граѓани. Велес го заслужува нашето внимание. Градоначалникот исто така акцентираше дека скоро 100% од садниците кај Езеро Младост се успешни. Затоа треба да се придржуваме кон сочувување и негување во нашиот град, а не кон негово уништување.